Мислам дека демократи требаше на овие избори уште некој советник да освојат, минимум. Меѓутоа, тоа не е чувство, тоа се веќе скоро докажани работи, дека имаше крадење на овие, на гласови на овие локални избори од демократи. Не сакам да кажам, да зборувам за другите партии, веројатно имало и за други партии слична ситуација, меѓутоа кај нас знаеме, докажано е дека нашиот кандидат во Тетово имаше гласачки места каде што негови роднини и семејства отидоа лично само заради него да гласаат и му дадоа отчет точно колку луѓе гласале за него, а после тоа во записниците избирачки стои дека тој добил нула гласови, што значи дека некој од тие изборни комисии или пак со коригирање на записникот му се одземени и украдени такви гласови. Претпоставувам дека на тој начин многу такви наши кандидати се украдени, меѓутоа, како што гледате со затворениве листи, се е по закон, се е по пропис и нема никаква реакција ниту од антикорупциска комисија, ниту од некоја друга служба државна дека имало некои неправилности, се е во ред на хартија и одиме натаму. Тоа е само доказ дека државата е максимално заробена, под максимална контрола и дека никој не смее ни збор да каже, па дури ни обвинителството не смее да покрене никаква постапка и покрај тоа што имаше евидентно многу злоупотреби што во живо онлајн беа пренесувани.